Во крепоста на волшебникот Тарара, кој е една минута добар, а една минута лош. Веќе била ноќ, кога шекерното дете го чуло грубиот глас на Рамијата Црна шубара. Еј, станувај, доста е спиење. Кога излегло од длабокиот џеб, детето отпрвин не можело да гледа во темницата, но полека очите му свикнале. Биле во некој камењар. Недалеко од нив стоела нема црна крепост, бледо осветлена од месечината. Црна шубара го стиснал шекерното дете за рака и почнал тивко да говори. Слушај ме сега, онаа крепост е домот на волшебникот Тарара. Кај вратата има една мала пукнатина во зидот. Ти ке се провлечеш внатре, ке поминеш низ една црвена, низ една зелена и низ една сина соба. Во сината соба ќе видиш 1000 златни ламби, а меѓу нив една стара црна ламба. Таа ламба ќе ја земеш и ќе ми ја донесеш. Само бесшумно ќе одиш да не те чуе волшебникот Тарара, зашто тој е најчуден волшебник на светот. Една минута е добар, една минута лош. Јас тоа не можам, рекло шекерното дете. Што не можеш, ги покажал забите Црна шубара. Не можам да крадам. Црна шубара се лутал, крцкал со забите, заплашувал. Шекерното дете не сакало да ја донесе ламбата. Најпосле Рамијата се сетил како да го излаже детето. Дури во неговите очи светнале солзи. Слушај ме добро, мило детенце. Јас сум сиромав човек. Имам куќа и деца. Немам ламба. Ноќе седиме в темница. Волшебникот Тарара има 1000 ламби, нови и златни. Нему треба старата ламба, а моите дечиња ќе видат ноќе светлина. Црна шубара толку плачал што и шекерното дете заплакало и се согласило да оди во црната крепост и да ја донесе старата ламба. Историло секако што рекол Црна шубара. Влегло низ пукнатината над зидот, ја минало црвената и зелената соба и дошло до сината соба. На вратата застанало зачудено од многуте убави златни ламби и одвој ја забележало старата ламба за која му говореше Црна шубара. Кога ги подало рацете по старата ламба, некој викнал зад него. Исплашено се завртало. Пред него стоел волшебникот Тарара со долга брада, 3 пати опашана околу него. Кој си ти, дете, и што бараш? Прашал волшебникот. Сакам да ја земам старава ламба, одговорило детето. А знаеш ли ти дека мојата волшебна сила е во таа ламба? Не знам. Црна шубара ништо не ми кажа. Кога волшебникот Тарара го чул името Црна шубара, ги крстосал рацете и рекол: Шахта бахта, дур дум дук. Црна шубара нека биде овде. И на најголемо чудење на шекерното дете пред волшебникот се створил Црна шубара. Тогаш Тарара станал лош и рекол: Биди Арамио камен, не ќумур, не мраз. Црна шубара се здрвил, на мустаките му виснале мразулци, лицето му се смрзнало. Потем Тарара беснел, го правил Арамијата и суво дрво, и скршена тула, и верверички нопаш, но лошата минута брзо поминала и Тарара станал пак добар. Шахта бахта, дур дум дук, рекол волшебникот. О, Црна шубаро, види пак она што си бил, човек. И од опашот на верверицата излегол Црна шубара. Волшебникот го облекол во злато и му створил најубави јадења. И кога Црна шубара го допрел првиот залак до устата, минала една минута и Тарара станал одново лош. Тој рекол нешто и Црна шубара за малку не се задавил, зашто Тарара сладкиот залак му го претворил во жаба. Минутите брзо минувале. Црна шубара бил облечен ту најубаво, ту станувал нека смешна птица или непозната риба. Наеднаш Тарара го претворил во голем слон. Шекерното дете се исплашило и пошло назадечки. Така одејки стасало до зидот и удрило во старата ламба. Таа се откачила од клинецот.
паднала на подот и се распарчила. И наеднаш се изменило. Место да се во големата крепост, тие стоеле во сламена колиба. Слонот станал црна шубара, а волшебникот Тарара не бил веќе облечен во црвена свила и свилени гајтани, туку во стара кошула и уште постари панталони. Готово е, рекол тој. Волшебната ламба се скрши. Мојата волшебна сила се изгуби. Дојдов овде од градот, не најдам, а сега ќе одам во градот Неврат. И бедниот Тарара пошол кон далечните сини планини. Црна шубара го испратил со поглед и ги набрал вејгите. Така е, а јас сиот свој живот сонував да ја украдам волшебната ламба. Сега не ми останува друго, туку и јас да појдам некаде. Пошол и тој. Шекерното дете останало само. И како било, слободно пошло по третата врвица да ја бара шумата во која некогаш сите пееле, за да го ослободи славејот.